Петок, 23 мај, кратки вести во 12 часот. Според најавите од одговорните, магистралниот пат Охрид-Свети Наум треба да биде пуштен во употреба до крајот на овој месец, со должина од 24,3 километри и инвестициона вредност од 11,6 милиони евра. Со рехабилитацијата на оваа главна туристичка сообраќајна делница се очекува да се подигне безбедноста во сообраќајот и да се добие нова и квалитетна патна врска. На делницата е извршено парцијално проширување на коловозот на поголемите кривини, а на дел извршено е и тампонирање. Патниот правец претходно беше во исклучително лоша состојба и беше едно од главните барања на граѓаните за проширување и средување на истиот, за да може нормално да се одвива сообраќајот. Отворен првиот од двата најавени поголеми трговски центри во Охридско-Струшкиот регион. На Бизи Ритейл парк во Струга е прв парк од ваков вид во регионот, кој според замислата и визијата на креаторите ќе биде символ на новата ера во урбаниот и економски развој на градот. Веќе следнава недела, во среда на 28 мај, ќе биде отворен и долгоочекуваниот Охрид Мол. Граѓаните подолг период на социјалните мрежи со став дека вакви објекти се потребни во регионот, но сопствениците на капиталот се соочени со реалноста дека има сѐ помалку жители и дека инвестицијата многу тешко и долго се враќа. Од ниту еден, ќе имаме ли борба за купувачите на трговските центри во Охрид и Струга? Граѓаните и гостите во двата крајезерски града заслужуваат сериозна понуда, прилагодена на нивните потреби, желби, но и реалната куповна моќ. Со богата програма, Охрид и годинава достојно го одбележува Денот на сесловенските просветители, светите браќа Кирил и Методи. Вечерва од 19 часот и 30 минути на Античкиот театар ќе се одржи меѓународен хорски фестивал на музички хорови, а меѓу учесниците и Охридскиот градски мешан хор Вокс Лихнидос. Утре, на Денот на сесловенските просветители, ќе биде положено свежо цвеќе пред споменикот во градскиот парк, панихида и свечена приредба, фестивалот на поезија за деца Стихувалки, а вечерта и концертот Уметниците во чест на Свети Кирил и Методи во црквата Света Софија. Времето денес сончево и топло со мала до умерена облачност. Дува слаб до умерен југозападен ветер. Максималната температура во Охрид до 24 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.